Famous Cafe Bitola ви представува. Во нашата денешна емисија ви информираме за најновите информации од светот на славните. И тоа гламурозната венчавка на Челси Клинтон. Миша Бартон како наша денешна звезда и нејзиниот препознатлив хипи стил како наш моден предлог. Керката на поранешниот американски претседател Бил Клинтон, Челси, на раскошна венчавка го кажа судбоносното да на своето долгогодишно момче Марк. Минатата недела се омажи керката на бившиот американски претседател Бил Клинтон, Челси Клинтон, за своето момче банкарот Марк. Церемонијата беше одржана на имотот Астор Кортс во градчето Райнбек во Нјујорк. Медиумите беа исклучени од оваа свеченост. На истата присуствуваа околу 400 гости, а трошоците изнесувале околу 3 до 6 милиони долари, со оглед на тоа дека само свадбената торта чинела 11.000 долари за мислета. На венчавката имала огромен огномет. Накитот чинел 250.000 долари. За безбедноста на венчавката били издвоени 200.000 долари, пробната свеченост била 250.000 долари. Од популярните лица гости на венчавката били актерот Тед Дансон и Медлин Олбрајт, државната секретарка во администрацијата на Бил Клинтон. Младиот пар живе во Нјујорк. Актерката од OC серијата и девојка која прераснува во модна икона, наша денешна звезда, Миша Бартон. Звезда родена во Лондон, а израснала во Нјујорк. Својата прва театарска представа ја има на своји 8 години во Нјујоршкиот театар, работејќи со многу познати звезди. Уште како дете била модел во агенцијата Форд, за потоа да премине во актерските води. Со само 24 години, Миша ги воодушевува модните новинари, дизајнери, стилисти и останатите модни фанатици со својот стил. Се прослави со улогата на Мариса во серијата OC. Позната е по својот лежерен бохо хипи стил, по кој се препознатливи Кейт Мос и Сиена Милер. Некои велат дека за стилот на Миша е заслужна стилистката за која веќе зборувавме Рейчел Зоја. Во поголемиот дел од времето, изгледа како да облекла на себе прво на што налетала во својот урмар, а сепак е доста стилски и ин. Но токму тоа е препознатливоста на лежерниот стил. Нејзин заштитен знак во последно време е нејзината долга коса и траките кои ги носи, кои ѝ дават хипи изглед. Нејзините омилени дизајнери се Карл Лагерфилд, Долче и Габана, Кавали, Диор, Зак Позен, Дона Каран. Освен дизајнерската облека, таа ги обожава ретро моделите од 60-тите и 70-тите години. Ја комбинира дизајнерската облека со ретро детали и затоа изгледа единствена и своја, не копирајќи ничи стил. Во 2008 беше прогласена за најдобро облечена звезда на црвениот килим во Америка. Скандали кои се врзани за нејзиното име се они од 2007 година, кога беше уапсена поради возење во пијана состојба и беше обвинета за поседување на марихуана. Во паузите на филмските сетови, таа ги портретира своите пријатели и колеги. За својот актерски живот ќе каже: «Луѓето често ве поистоветуваат со ликот кој го играте на филмското платно, и се додека не станете попопуларни со нека друга улога, тие ве ставаат во категоријата на својот лик. Затоа препорака до идните актери, бирајте ги сами улогите кои ги играте доколку можете». Стил кој се наметнува особено последните две сезони и кој неодоливо не привлекува е хипи стилот. Се повеќе звезди се промишле во овој лежерен стил, така што тој не се снимува од првите места на стилодите. Нашата денешна звезда Миша Бартон, Кейт Мос, Сиена Милер, Никол Ричи, како и стилистката Рейчел Зоја, се едни од оние кои го обожаваат хипи стилот. Она што е карактеристично за овој стил се долгите макси фустани со шарени принтови, прозрачните широки кошулки, гледани фармерки, траќи за коса и сите детали и аксесори кои нас ја имаат преси. Нас не воодушевува комбинирањето на некој дизајнерско парче на облека со хипи детали, како што тоа во последно време се повеќе го гледаме на улиците на полите. Оваа сезона се модерни кратки джинс панталончиња со хипи кошула или некоја тишерт мајчка. Сето тоа е скомбинирано со плашна, ерече или чизни следици и секако ленти како аксесори за коса. Ексклузивните папарацо фотки од венчавката на Челси Клинтон само во нашиот следен прилог.
Во овие жешки денови разлодете се во Famous Cafe. Приклучете се на нет и пишувајте ни предлози и сугестии на нашата имейл адреса zvezdi@tera.mk. Гледајте ги нашите емисии на tera.mk и ви посакуваме пријатни звездени мигови до утрешната емисија. Спонзорирано од Famous Cafe.